Сега веќе 2 години нашава организација постои за помош и добробит на сите деца, не само во Македонија, туку и децата бегалци кои што се сместили по камповите и по приватните фамилии. И за се она што да речеме во текот на овие 2 години оваа наша хуманитарна организација направи. Ние имаме направено некој дневен ред, се надевам дека нема да ви биде досадно и дека нема да трае долго. Јас би сакал да прочитам еден краток извештај за активностите што ги направи Детската амбасада во текот на 93-та година, па да слушнете отприлике како тоа е извршено. За извршување на операции во странство за 5 деца чии родители не се во состојба да ги поднесат трошоците, обезведена е финансиска помош од 28.670 германски марки. Спонзори на овие операции беа господја Барбара Кабрена од САД и господин Антонио Каберо, почетен член на Детската амбасада во Шпанија. Родителите алергични на глутен, кој во Македонија ги има околу 400, а во Детската амбасада досега се пријавени 80, за помош набавивме вкупно 875 килограми специјална дезинфекцијска храна, лек од хуманитарната организација Карада, терапевтска храна која не се произведува во Македонија. На 5710 социјално предложени деца им поделивме бесплатни комплетни учебници на почетокот на учебната година и тоа бројот беа оплатени ученици од повеќе градови во Македонија. Купната вредност на конкретните учебници значуваше над 2000 американски долари, а финансиер на овој проект беше Фондот за отворено општество на Македонија. По повод започнувањето на учебната година на 15.000 првачиња од Скопје, Биле, Битола, Шпит, Реце и другите градови, им влегивме прв училишен подарок десарка, донатор по Црна Фондот за отворено општество на Македонија. Во текот на минатата година најголема финансиски материјална поддршка добивме од Фондот за отворено општество на Македонија од страна на Фондот ги беше одобрен проект во вкупна вредност од 5.600 американски долари. Тој проект бе одобреден и голем дел од нашите активности во минатата година и како и работа во идниот период. Исто така не било значење што за одобрење на средства за добри и нови проект, за прва што Македонија започна со работа е пред службата за деца и поточно центарот за кризни состојби во детството и адолесценцијата со психолошко советувачки и телеатор служба. За седна оваа поддршка за Фондот за отворено општество на Македонија послужува јавна благодарност. Во текот на минатата година започнавме и со организација на 2 проекти Центар за другарство и детски работилници. Центарот за другарство како проект на Детската амбасада започна со работа во октомври, побарање и интерес на самите деца, особено средношколците. Овој центар веќе организираше успешна акција за допишување на деца од Македонија со деца од Франција во соработка со хуманитарната организација Килибар и училиштата во Македонија. Организирани се и други бројни акции во област на комуникацијата, дружењето, соработката меѓу младите од Македонија, со младите во странските земји и со децата бегалци скрижени во камповите. Детските работилници како проект на Детската амбасада им овозможуваат на децата од основното образование да ги спроведуваат своите интереси низ практични активности од најразличен вид. Во контактот со најразлични прирачни средства, децата членови на Детската амбасада имаат можност да го изразат својот творечки и духовен потенцијал и да го поминуваат времето во активности кои се корисни во нивното осознавање на себе си и светот. Како програмска задача на Детската амбасада ја издадовме книгата «Правата на децето» во соработка со редакцијата «Детска радост» и Министерството за труд и социјална политика, кој ги покрити на сите трошкови. Оваа книга за прв пат ја преведовме и објавивме на македонски јазик и представува значаен прилог кон запознавањето на децата со собствените права. За разлика од познатата конвенција на правата на децата, која представува правен документ, недостапен за детската возраст и нивното разбирање, оваа книга е прилагодена кон детската возраст. Книгата е расподелена во сите училишта за училишните библиотеки и како награди за деца кои се истакнале во некоја дејност и слично. Во копродукција со Драмскиот театар ја подготвивме и театарската представа за деца клонови,
Намената за децата и родителите со цел да ја збогатиме културната сфера или понуда од областта на културата за децата во нашата држава, а воедно и да ги развеселиме децата, прикажувајќи една одредена секвенца од животот на двајца клонови. Континуирано обезбедувавме секако вид помош за децата бегачи. Во соработка со финансиери од Шпанија обезбедивме пратка од 12,5 тони облека, лекови, средства за хигиена и слично за потребите на децата бегалци. Лекарствата и хигиенските материјали ги отстапивме на надлежното министерство со препорака да ги употреби според намена. Ваквиот вид на помош што досега е остварена за децата бегалци постоја на наша активност, за која подетално може да се запознаете во билтенот на детската амбасада. За новогодишните празници обезбедивме играчки во соработка со хуманитарната организација Caritas, како и новогодишни подароци, играчките беа поделени во детските болници и заводи, детски домови и камповите за децата бегалци. Бехме прва и единствена организација која од Македонија успеа да добие дозвола од Комитетот за санкции при Обединетите нации за воспостовување на коридор со храна од Скопје за Сарајево. За жал, и не по наша вина, првиот конвој што замина со 400 тони храна за Сарајево не стигна во своето одредиште и беше запренен од властите во Пара. Во соработка со бројни детски организации од светот веќе започнавме со збратимување на училиштата од Македонија со училиштата од други држави во текси и акции за оформување на детски улици низ повеќе градови во Македонија, а за собранието пред една година доставивме на барање за преименување на една улица во Скопје, како улица на детето. Развивме интензивна соработка со меѓународни организации од цел свет, за мошне кусо време детската амбасада стана постојан член на меѓународното одружение на педагозите за мир во светот со седиште во Алабама, за придонесот кон заштитата на правата на децата, неколку членови на детската амбасада добија повеќе меѓународни признанија од светот. Во соработка со Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, издадохме дипломатски пасоши на лица од нашата држава и од странство, кои со својот ангажман придонеле во заштита на правата на децата и се потврдени хуманисти. На крајот им се заблагодаруваме за успешната соработка и поддршка на домашни и странските меѓународни организации кои работат во нашата држава, тоа се пред се католичките служби за помош, бирото на Caritas, Друштвото на Македонско-Полско пријателство, Екилибр, Хелсешки парламент на граѓаните на Македонија, Еколошкото друштво Обстанок, Светската здравствена организација, Организацијата на жените на Македонија, Организацијата на жените на Скопје, Одборот за граѓански и мировни иницијативи и други. Па тоа отприлике беше овој курс извештај за минатата година, а сега за програмата за 94-та година курс извештај ќе поднесе генералниот секретар Гордана Пирковска-Змијанец. Програмата за оваа година представува продолжување на досегашните активности или проекти со извесни надополнување и промени. SOS телефонот за деца ќе продолжи со својата дејност, бидејќи досегашното искуство, односно секојдневните јавувања на децата кои се движат од 20 до 30 повици на ден, ни укажува за необходност од постењето на еден ваков вид служба во Република Македонија. Како нов финансиер на овој проект во оваа година се јавува Холандската меѓуцрковна организација со која веќе имаме склучено договор. Пред еден месец по препорака на господјата Франческа Секвилјо, сенатор од Мадрид и почесен конзул на детската амбасада, не посети делегација од Шпанија, Гранада, со желба за соработка на три значајни проекти. Тие проекти се однесуваат на обезбедување бесплатни операции на деца од Македонија, се работи со операции кои што не може да се извршат во нашата држава, тие деца може да ги упатиме во Шпанија на бесплатно лекување со придружба на еден родител. Исто така, една пратка од медикаменти во организација на МПДЛ, Движењето за мир, разоружување и слобода во Шпанија, веќе е пристигната во Истанбул и треба да ја пренесеме до Скопје. Потоа исто така, Шпанската делегација се јавува како финансиер на проектот на Центарот за другарство и Центарот за деца алергични на глутен. Со нивна помош се надеваме дека до крајот на годината ќе бидеме континуирано снабдувани со прекрамени производи за децата кои што се алергични на глутен. Сето тоа е истакнато во нашиот договор со оваа шпанска делегација.
и организација, и исто така снабдување на детската клиника со некои неопходни материјали и апаратура за работа. Како нов проект би го истакнала овој тема, последниот центар за деца алергични на глутен, кој го формиравме во јануари со цел на овие деца да им се помогне, бидејќи, како што истакна нашиот генерален консул, во Македонија ги има околу 400 деца и тие се наоѓаат пред еден огромен проблем пред прашањето како да се снабдат со потребната храна, бидејќи таа не се произведува во Република Македонија. Еден од позначајните проекти на Детската амбасада е и формирањето на детски улици низ Република Македонија. Првата детска улица е во тек на формирање и нешто повеќе за тоа би ја замолила господина Веселинка Иванова да каже. Детската улица прва во Републиката, проектот во моментот во реализација, ќе се наоѓа во населбата Асно, старо име ново Лисиче. Детската улица ќе биде по желба и по мерка на децата, кои што веќе беа анкетирани на крајот на минатата учебна година. Тие ги изразија своите желби што на таа улица ги сакале да има. Почетокот е за сега скромен, но верувам дека првата желба со поставување на шакарските стативи е голема радост за децата, пред практично ние веќе почнавме да ги оформуваме шакарски стативи. Во тек се тениски игралишта, засадување на цвеќе, поставување на клупи, тоа беа се желбите на децата и ние според нивните желби, кои што може би креации понатаму ќе се раѓаат, ние таа улица ќе оформуваме. За сега се уште сме во така еволуирање, да поканувате да ја посетите, пред да ја отвориме официјално и може би со некои нови идеи и креации ќе помогнете и со спонзорство да истата улица прерасне во вистинско карче, каде што децата ќе дружат и каде што на вистина здраво ќе го користат своето слободно време. Благодарам. За овој проект за детските улици, исто така би истакнала дека веќе имаме јавување од другите градови во Македонија и очекуваме наскоро во другите градови да оформиме вакви улици. Пред една недела во кампот во Капланово престојуваше една белгиска делегација, која што не посети и со која склучивме договор за една заедничка акција. Се работи за собирање на играчките оружје од децата во нашата држава. А таа акција е спроведена веќе во Белгија. Сите играчки оружја, изречи се сите, се собрани од децата со намера првиот ден по завршувањето на војната истите да се запалат спред Сарајево. Ние би сакале таа војна да заврши уште денес, меѓутоа таа никако да запре и затоа со оваа белгиска делегација се договоривме акцијата да се преправи сега во Македонија и исто тоа да го сториме овде меѓу нашите деца. Интересно е тоа што директорот на Белгиското уметничко училиште спомена дека тие ги собрале сите играчки оружје од децата од Белгија, меѓутоа децата сега таму уште позасилено играат со оружје на видеоигрите. Значи никако не може да се искорени таква навика. Меѓутоа мислам дека за ова после кога ќе се разви дискусија ќе имаме и други размислувања, посебно од госпоѓа Олга Мурџева Шкарич, која што работи повеќе со оваа проблематика. Толку за програм.